Штипската гимназија со свечена манифестација ги пречека новите ученици и идни гимназијалци. Директорката Весна Ристова посочи дека на пристоен начин на учениците ќе им бидат прикажани сите успеси и успешни ученици од гимназијата, со поттик идните ученици да ги следат примерите и секојдневно да се наградуваат. Денес е почеток на новата учебна година и ние сакаме да ги пречекаме нашите нови ученици, идните гимназијалци, на еден пристоен начин и да им ги прикажеме сите успеси и успешни ученици од нашата гимназија, воедно тие да бидат нивни примери и нивни идоли, да ги следат нивните патишта и да се изградат во академски добри граѓани. Директорката посочи дека особена е честа што ќе ги пречекаат учениците Марио Ванчовски и Иван Костевски, кои учествуваа на Светската хемиска олимпијада во Саудиска Арабија и за таа цел ќе добијат пригодно признание. Особена чест ни е што ќе ги пречекаме нашите успешни ученици Марио Ванчовски и Иван Костески, кои што учествуваа на Светската хемиска олимпијада во Саудиска Арабија, и за таа цел ќе им дадеме едно пригодно признание, а воедно тие да бидат пример за идните генерации. Директорката на сите ученици им посака многу успех и желба за достигнување на многу награди.